Значи вишесница, по завршувањето на 7 септември, Митко Џвасирев и Јасмин, трета беше улицата Вишесница, каде што комплетно се инсталира подземна инсталација, атмосферска канализациона одводна мрежа, водоводна мрежа и мрежата исто така се стави во делот на тротоарот за утре кога ќе има нови приклуци или било што да не иде до прекупување на самата асфалтна маса. Ова е преку проектот со КВФ банка германска заедно со ЈПА Комуналец од грандот од 2,5 милиона евра и едно од најсложените и најкомплицираните делници, тоа беше од капелата па се до реката Луда Мара доле до Јаворот, да речеме. Во моментот се нанесуваат два слоја на асфалтна маса по стампонирањето, носив асфалт и јабечки асфалт. Во меѓувреме се ставија нови рабници, дел од тротуарите ги инвестираше Општина Кавадарци, дел преку КВФ проектот, значи комплетни нови тротуари, нови рабници, нови жардинери и се посадија нови дрвја во делот на целата улица, исто по примерот на Митко Џвасирев и Јасмин и на 7 септември. И најбитно е се овие три улици, заклучно со Вишесница, се постави подземна инсталација за телекомуникација и за улично осветлување. Така да веќе овие кабли што ги гледаме, тука со тек на времето треба да се спуштат во таа подземна инсталација од операторите кои што ги имаме на ниво на Општина Кавадарци и уличното осветлување комплетно да дојде подземно. Така да сите факти и елементи се запазени при градењето. Знаете и сами дека овој проект ни е преку Германската банка заедно со Сојузна Република Германија како грант и надзорите и консултантите се од надвор од државата. Така да да не кажам дека, не знам, овакви проекти може би 30 години едно се работат. Со ова Кавадарци веќе конечно добива комплетна атмосферска инсталација и нема да ги гледаме оние немили поројни дождови, како што ги имаше до сега по центарот на градот, по други улици. Значи, овие две години доста се работи на инсталација на атмосферска канализација. 90% од средствата кои што се наменети од самиот проект на КВФ банката се токму за водоводна канализациона и атмосферска канализација. Ова е еден од покрупните проекти. Втор проект е што го работат во моментот Цветан Димов со булевар Македонија како трет проект. И четврт ќе биде во Марена на самата индустријска зона, каде што треба да офатим атмосферска канализација. Пети проект е 12 другари во Вача, кај што работиме колекторски систем. И мислам дека ова се крупни залаци, каде што подземната инсталација во Кавадарци драстично се подобра. Комплетно ново асфалтирање со претходна нели подземна инсталација. Влезовите во Кавадарци би добиле нов лик со зеленило, со поплочени нови тротоари, нови асфалтирани улици и самите граѓани можат да го забележат сето тоа. Ново од кабелскиот оператор Инал. Најдобриот интернет, што току стана уште побрз. Зголемување на интернет брзините до 40% без доплата. Изворска.